Admiral Bet ti nudi fantastičan bonus dobrodošlice od čak 3000 dinara bez depozita. Registruj se i pokupi odmah 1500 dinara za slotove plus 1500 dinara za klađenje. Admiral Bet, više od igre. Veliki pozdrav svim pratiocima Triangla. Nalazimo se na Beogradskom sajmu gde su upravo počele finalne borbe ADCC turnira za 2024. godinu. Sa mnom je Danijela Aleksovska, osvajačica zlatne medalje u kategoriji do 60 kila, ali ono što je zanimljivo, ti si čak skoro i 10 kilograma lakša bila od svoje protivnice, uspela si da stigneš do pobjede i osvojiš zlatnu medalju. Čestim ti ovim putem i kako si zadovoljna svojim nastupom? Така, овој пат се натпреварувава малку потешка категорија, бидејќи во мојата немаше противнички. Голем предизвик, но исто така сега голем и мерак од после победата. The Strongest MMA клуб, MMA BJJ клуб е познат као одличен, одличен клуб. Често се налазите на ADCC такмичењима. Какав е био ваш учинак данас и дали ќете поново долазите на ADCC Србија? Да, сега кога дека повторно ќе дојдеме, денес имавме доста натпреварувачи од нашиот тим, доста победи, златни медали и сме задоволни од целиот настан и од целата организација. Колико си денес имала борби? Две борби, една до 18 години и една професионална на 18. Хвала ти поново на интервју, честам ти на освајање златне медалје и видимо се некој од наредних такмичења. Хвала и на вас. Хвала свима на пажња, ова е била Данијела, ми се видимо со осталим активима ADCC Србија 2024 догаѓаја.